Еден мигрант на 122 жители во светот. Ова е статистиката лиферувана по повод Меѓународниот ден на мигрантите, кој во Македонија се одбележа со конференција за бегалската криза. Македонија уште еднаш упати апел за помош и соработка со Меѓународната заедница за мигрантскиот наплив, за да не се случи да послужи како подпалувач за дестабилизација на регионот. Загрижува можното сценарио во кое една по друга земите членки на Европската Унија ќе ги затворат границите, а земите од Западен Балкан ќе се претворат во прифатни центри за мигрантите. Ваквиот чекор ќе биде крајно неодговорен и ќе го подпали фитилот за една дестабилизација на регионот, кој со помош на ЕУ вложи многу да ги надмине ваквите сценарија. Затоа сметаме дека итно е необходно да се зајакне соработката. Нашите ресурси и ресурсите на институциите постојано се исцрпуваат, тоа се средства на граѓаните на Република Македонија, но секако, освен за хуманоста, треба да зборуваме и за безбедноста, не само на граѓаните на Република Македонија, не само на нивниот интегритет и на нивниот имот, секако и за безбедноста на мигрантите при транзитирањето кон нивната крајна дестинација. Представниците на Европската Унија и на Обединетите нации, говорејќи пред се за собствените ангажмани, побараа откако што не ословуваа со изразот оваа земја и натаму да спроведуваме хуман и безбедносен третман врз бегалците и дека нема да бидеме оставени сами од финансиска и од аспект на техничка помош. We cannot expect that the flows will go down anytime soon. Не очекуваме напливот од бегалци да заврши скоро. Тоа е заеднички предизвик со кој се соочуваме и одговорот мора да е заеднички во духот на солидарноста. Уште еднаш да заклучам дека ние го цениме вашиот одговор на мигрантската криза. Ве уверуваме дека ќе бидеме ваш лојален партнер и донатор и нема да ве оставиме сами. Ги охрабруваме земјите од Западен Балкан да преземат активности со кои ќе осигураат безбедно движење на мигрантите, бидејќи насилството и нивното искористување се многу високи. Ако ОРАФ и ВИТОН имаа проблем со ословувањето на земјава како Македонија, регионалниот координатор за Западен Балкан очигледно немаше. Macedonia is a small country. Македонија е мала земја, но со големо срце. Граѓаните на Македонија се многу активни во помошта на мигрантите и знам дека и владата го прави истото. Сметам дека за кризата потребно ни е поголемо внимание и интервенција, подобар менеджмент и подобра поддршка и за мигрантите, а исто така и за владата. Македонската влада е на првата линија и прави се за подобар транзит на мигрантите. Миграцијата на Балканската рута, координација на донаторите и хуманитарните предизвици, беше насловена конференцијата организирана од Владиниот секретаријат за евроинтеграција и Центарот за регионална соработка од Сарајево.